Меѓутоа, сакаме да дознаеме сега во меѓувреме нешто плюс ново, со оглед на тоа дека ја имаме на линк Ивана Крсевска-Јановска, нашата колешка, ќе разговара со доктор Билјана Лалчевска-Серафимовска, директор на Детскиот културен центар Карпош. Музика, балет, спорт, избор на секое дете во Детскиот културен центар Карпош. Меѓутоа, повеќе детали ќе дознаеме од овој разговор кој што јас го најавив, и само треба да кажам добро утро, Ивана, за тебе и добро утро за нашата гостинка, и повелете. Добро утро, Слободанка, и до тебе и до сите наши гледачи. Ово утро ви поздравуваме од Детскиот културен центар Карпош, каде што, како што спомена и ти, да, веќе се во тек јануарските уписи за новата календарска година. Уписи буквално за сите секции кои што ги има овде во Детскиот културен центар Карпош. А какви се секции има за вашите дечиња, за вашите внуци, зошто треба да бидат дел од некоја од овие секции? Ова утро ќе разговараме со директорот на Детскиот културен центар Карпош, госпоѓата Билјана Лалчевска. Ќе ви посакам добро и убаво утро. Добро и убаво утро и на вам и на вашите гледачи на Алфа телевизија. Додека се уште трае зимскиот распуст и дечињата се нели на одмор, и вие во Детскиот културен центар Карпош нели ги одмарате секциите, но затоа се во тек новите уписи, јануарски уписи за новата календарска година, па какви се секции може да посетуваат децата во Детскиот културен центар Карпош? Како и секоја нова календарска година, ние јануари месецот го користиме за подготовка на новата сезона на Детскиот културен центар Карпош и работата по сите секции, така што еве во полна пареа сме со подготовките за отпочнување на секциите. Сите секции отпочнуваат со работа активно на 1 февруари. Тоа е четврток, што значи дека оваа сезона сите оние кои што сакаат да го поминат своето слободно време осмислено и со креативни активности, може да ни се придружат во нашите секции, па така би ги споменала како помасовни, балетската секција, која што во суштина е и секција каде што дечињата доаѓаат од најмала возраст, значи 3 до 4 годинки се нашите најмали балерини. Понатаму фолклорната секција, која што традиционално 75 години екзистира како секција во нашиот центар, и можам да кажам дека ги потикнувам сите оние кои што се љубители на фолклорот, на нашата традиција, да дојдат и да се запишат на оваа секција. Понатаму имаме изучување на традиционални инструменти, малку подзаборавени, но сепак ние како центар водиме сметка да тие секции и тие инструменти не згаснат, така што во нашиот центар се изучуваат тамбура, тапан, гајда, кавал. Местата се ограничени во овие секции, бидејќи се работи на принцип индивидуална настава. Така да запишувањето ќе трае до моментот на пополнување на максималниот број на членови во овие индивидуални секции. Тука ќе ја споменам и секцијата за изучување на класична гитара, која се одвива еден на еден. Исто така ќе ја споменам секцијата пинг-понг, која што исто така се работи еден на еден. Понатаму ќе споменам шаховската секција, многу актуелна, еве како предмети во основните училишта е шахот, па ако сакаат оние деца кои што имаат афинитет да изучуваат стратегии, техники шаховски, можат своето слободно време овде да го минат со нашиот фиде мајстор, кој што работи на изучување на овие техники и стратегии. Да не го заборавиме тука и ликовното студио. Понатаму имаме хор, детски градски хор, и од неодамна, односно од минатата година, повторно се актуелизираше нашата драмска секција, која што е наменета вистина за дечиња. Сега екзистира секцијата со деца од 10 години,
па натаму, но ако се појави интерес и желба за помали деца, ние сме секогаш расположени да отвориме нов термин за драмската секција и секцијата сценски движења, која што е во склоп и со хорот, и со драмската секција, значи три во едно, што се вели. Оние деца кои што посетуваат сценски движења на овој завршен концерт кој што го имавме неодамна во месец декември, да покажеме пред нашите родители, пред нашата публика, што нашите деца научија, тоа беше навистина една вистинска бајка. Ке ги споменам тука и интересните работилници, кои што центарот ги организира, тоа се етнокреативно катче. Секој вторник во нашата институција се изработуваат различни предмети со етно мотиви, што не значи дека оние други креативни вештини не се развиваат кај децата. Значи, сето она што е интерес и по нивна желба ние можеме да го направиме реалност тука. И една интересна, необична работилница, која што ќе се одвива секој четврток, тоа се работилниците насловени како детска филозофија, каде што децата преку интересни приказни како алатки и различни прашања, заклучоци, ги негуваат вредностите, животните вредности, учат за семејните вредности и да не откривам се, едноставно, за секого има по нешто во нашиот центар. Така што, еве, уписите траат до крајот на јануари. Слободно може да ја посетат и нашата Facebook страница, Instagram, YouTube канал, да се запознаат повеќе со нашите секции и да час поскоро се јават да го резервираат своето место. Да, буквално секции за од сите сфери, од сите области, се она што ги интересира децата, доколку не биле заинтересирани до сега, мислам дека еве сега е вистински момент, вистинско време да се вклучат во некоја од секциите кон нешто што имаат афинитети, нели? Но еве од која најмала возраст може да посетуваат некоја од секциите децата во детскиот културен центар Карпош? Знам дека кај балерините, нели, се примат од најрано, односно тоа уште предшколска возраст. Така. Освен кај балерините, значи тоа е таа возраст 3-4 години, каде што малите деца се учат да одат координирано, да го држат своето тело. Можам да ја споменам тука и фолклорната секција, она почетничка група, бидејќи имаме ние две групи. Почетничката група исто така дечиња 5-6 години можат да се запишат. Скептични сме во смисла на тоа дека изучувањето на народните инструменти и класичната гитара ја померивме границата, возрастната граница, така што можеме со гордост да кажеме дека една гитара е поголема како инструмент од нашиот најмал член. Меѓутоа, тоа беше љубов на прв поглед, кога нашиот член се поврза со гитарата, така што е веќе споменам дека 6-7 години веќе можат и на класична гитара, а исто така и на народни инструменти. Јас апелирам до сите родители кои што навистина не знаат каде да го однесат своето дете и да му го осмислат слободното време, слободно да повелат во нашиот храм на уметноста. Особено интересно е тоа што оние инструменти кои што се малку подзаборавени, да ги негуваме и да ја градиме нашата традиција. Благодарам, Билјана, на одвоеното време. Секако со задоволство ќе ги поканиме сите родители кои што еве досега се двумеле или пак не знаеле или на што да го запишат детето, односно во каква секција да го однесат кога станува збор или за слободното време. Уписите траат уште 15-ти на денови, така што убаво нели ни одговори директорката за сите секции, доколку имате нешто дополнително
делно или и нејасно, можете слободно да се обратите во детскиот културен центар Карпош и секако да го донесете вашето дете или пак внуче тука за да научи нови вештини. Ивана, благодарам, прекрасен избор и она што е многу важно, таму може да се учи од мали нозе културата и традицијата на една наша ваква вековна земја, Македонија.